Театарската претстава „Проседба“ на текст од Чехов, а во режија на Трајче Ѓоргиев, е најновата театарска премиера во продукција на Аматерскиот театар при Центарот за култура „Бели мугри“ од Кочани. „Проседба“ е една од првите едночинки напишана од Чехов, заедно со „Мечка“ и „Лебедова песна“. Тоа е всушност неговите почетоци, меѓутоа е напишана на така, на многу интересен и извореден начин и, нели, оттаму тргнува целата работа, целата големина на писателот Чехов. Ние всушност „Проседба“ ја работиме веќе месец и нешто, месец и пол, ја работиме со Трајче Ѓоргиев. Ќе имаме премиера во петок на 15.4. во 20 часот во Центарот за култура „Бели мугри“ на големата сцена. И ги поканувам сите ваши гледачи да повелат на премиера, секако и на реприза на 16.4., исто во 20 часот. Резервации за картите може да набават, нели, на нашиот телефон или во билетарата на Центарот за култура. Инаку Чехов работи, е голем писател и голем текстописец во театарската уметност и театарската дејност, еден голем познавач и љубител кон сите оние кои што се занимаваат со театар. Така решивме да го направиме овој текст. Всушност, нели, и има голем успех откако е напишана „Проседба“ и „Мечка“, се разбира, имаат, тие се едночинки, меѓутоа имаат многу голем успех во делата на, во животниот тек на Чехов. Исто и нашата „Проседба“ е токму таква каква што е всушност и напишана од страна на Чехов, весела, игрива, разиграна, распеана. Нашите актери уживаат додека ја играат, секако, но на моменти тие се и сериозни во дадени ситуации. Адаптација и режија, како што реков, е на Трајче Ѓоргиев, играат тројца актери, тоа се Марија Ѓоргиева, Тодор Ѓоргиев и Александар Арсов. Тоа се членови на Драмското студио „Годо“, кои што сега се при Центарот за култура „Бели мугри“. Оваа претстава исто така е пријавена на Драмскиот аматерски фестивал. Се надевам дека ќе влеземе во конкуренција и дека ќе учествуваме на фестивалот, па да се надеваме и за нешто повеќе, нели? Најновата театарска премиера на Центарот за култура од Кочани репризно ќе биде изведена и в сабота навечер, а до одржувањето на Драмскиот аматерски фестивал до 23 мај годинава се очекуваат уште неколку репризни настапи пред кочанската публика.